Изет Меджити од коалицијата ВЛЕН победи на изборите во Чаир, поразувајќи го Бујар Османи од НАИ. Меджити ја нарече победата победа на сите Албанци и на политичката промена, додека Османи го прифати резултатот, му честиташе на противкандидатот и нагласи дека кампањата не била фер, но дека тој ја задржува чесноста и во вакви ситуации. Изет Меджити ќе биде градоначалник на општина Чаир во следните 4 години. Кандидатот на коалицијата ВЛЕН победи уште во првиот круг пред противкандидатот од Националната алијанса за интеграција НАИ Бујар Османи. Според објавените резултати, Меджити обезбеди победа со разлика од околу 3500 гласови во однос на својот ривал. Во својот говор Меджити рече дека Чаир не гласал само за едно име или партија, туку за длабока политичка промена меѓу Албанците во Македонија. Çairi sonte dëshmoi jo vetëm për nderin e tij, por e mbrojti edhe nderin e gjithë shqiptarëve. Fitorja jonë sonte këtu nuk është fitore personale e Izet Mexhitit, as vetëm e VLEN-it, por është fitore e gjithë shqiptarëve. Është fitore e një klase politike që erdhi në skenë për ndryshim, që solli ndryshim dhe vazhdon të bën ndryshimin. Од другата страна, кандидатот на НАИ, Бујар Османи, го прифати резултатот, му честиташе на Меджити, иако оцени дека изборната кампања не била рамноправна. Иако кампањата не беше ниту фер, ниту законита, во секој аспект не сакам да се жалам, бидејќи верувам дека чесноста и вредностите имаат смисла само кога ги задржуваш и во вакви ситуации. Честитки за мојот противкандидат и за целата коалиција што стоеше зад него. Тие се победници на изборите во Чаир и им посакувам успех во раководењето со општината во наредните 4 години. Победата на Изет Меджити во Чаир се смета за еден од најзначајните резултати на овие локални избори, имајќи ја предвид политичката и символичката тежина што оваа општина ја има за албанскиот електорат во земјата.